Пратеникот Владко Ѓорчев денеска најави интерпелација за министерката за труд и социјална политика Мила Царовска поради владината стратегија за интеграција на бегалците. Ѓорчев обвинува дека министерството кое Царовска го води не ги консултирало граѓаните за 10-годишната стратегија која треба да се донесе на владина седница, а опозицијата во парламентот ја стави на јавна дискусија на комисијата за труд и социјала. Со новата стратегија за бегалците, од транзит на земја ќе станеме крајна дестинација. Пратеникот споредува, додека владата крати на важни ставки од буџетот, не се знае колку ќе се одлеат за сместување, вработување и социјални програми за мигрантите. Станува збор за стратешки документи за еднината на Република Македонија, за проекти кои што ќе значат енормни трошоци во милиарди и милиарди евра во наредните 10 години во делот на сместување, градење на згради и насоби за мигрантите низ огромен број на општини во Република Македонија, онака како што е напишано во нивната стратегија што тие ја предлагаат, напишале и подпишале. Од Министерството за труд и социјала велат дека станува збор за стратегија слична на таа од 2008 година, подпишана од тогашниот министер Џелил Бајрами, само прилагодена на новите околности во земјата создадени по мигрантската криза пред 2 години. Лажна вест е дека државата ќе гради станови за бегалците, дека тие ќе останувале во Македонија. Во земјава нема да се градат кампови за бегалци, нема да се даваат државјанства за бегалци, ниту пак ќе се активираат некои други мерки во таа насока, соопштуваат од Труд и социјала. Оттаму велат дека стратегијата ја ставиле на јавен увид 3 недели. Денеска бил крајниот рок за доставување на забелешки и до министерството пристигнале многу малку сугестии, информираат надлежните за ТВ Нова. Стратегијата и акцискиот план за бегалците во период на интеграција од 10 години треба да се донесе на влада, не и на собрание. Тоа е необврзувачки документ, велат надлежните. Ако е така, повлечете го, повикува опозицијата во парламентот.